Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. 33-та недела по Педесетница. Што е вера? Верата е една од оние појави за кои современиот човек се уште тешко размислува. Кај мнозина присутно е убедувањето дека научниот поглед ставил крај на секое верување во невидливи суштества и дека е се она што можеме да го знаеме за она што е вистинито, верата изгледа како непотребна и речиси чудна, ако не и релевантна. Но од друга страна пак, најблагоречено, иронично е тврдењето дека потребна е повеќе верба за да се верува во случајното формирање на космосот, како што пропагираат така наречените современи теории, отколку да се верува дека Бог намерно и со љубов го создал универзумот, дека универзумот постои ред, што се повеќе ни кажува дека сепак некој го нарачал тоа создавање. Но, како и да е, едно е сигурно. Колку повеќе нашето општество станува посекуларно и побезбожно, толку повеќе се зголемуваат и зависностите од дрога и други пороци. Статистиката го потврдува тоа. Не дека во набожниот свет нема аномалии, но во секуларниот свет тие како да се повеќе присутни. Блажениот Августин вели дека ние сме создадени за Бога, а нашите срца се немирни додека не го најдат својот одмор во Бога. Ние можеме да ја пополниме таа празнина со некои телесни зависности и задоволства, но на крајот тоа нема да не задоволи и нема да не направи среќни и задоволни. Нашите срца ќе останат немирни, незадоволни и празни. Проблемот е во тоа што колку повеќе луѓето поминуваат одвоено од Бога, толку е потешко да ги промениме нашите патишта, да се отвориме за Неговото исцелување и навистина да научиме што е вистинска љубов. Со други зборови, потешко е да се има вера во Бога во такви временски работи во кои наоѓаме некаква привремена утеха. Сега доаѓаме до одговорот на прашањето зошто верата е неприфатлива. Верата значи контрола, а тоа контрола на душата, но и на телото. Нашата гордост не наведува дека веруваме дека можеме да го направиме тоа сами без Бога, но верата бара да се отвориме кон Бога и да му дозволиме да не промени, да работи во нашите животи и да не лекува. Со други зборови, да го направиме Христа да биде наш и Спасител и Бог. Болниот најпрво бара помош од лекар, но за да бидеме исцелени, да порастеме во верата, треба да признаеме дека сме болни, а потоа да го повикаме единствениот, кој е нежниот исцелител на нашите души, Христос, нашиот Бог и Творец, кој е единствениот љубител на човештвото. Ете, поради тоа верата е страшна, но во позитивна смисла. Детето учи да вози велосипед, се плаши за безбедноста и стабилноста негова, но тука е неговиот татко да му дава сигурност, држејќи го на седиштето. Детето зависи од тоа дали татко му е таму, за да го фати и да го утеши кога ќе падне. Исто така и Бог не води нас за рака. Тој е тука за нас и ни доаѓа на помош кога го повикуваме во молитва. Тој го слуша нашиот глас кога го повикуваме за помош кога паѓаме. Верата е неопходен предуслов за да го постигнеме сето она што Бог го планира за нас во овој и во идниот живот, нашето вечно спасение. За да научиме да имаме вера, треба како мали деца да му пристапиме на Бога, верувајќи дека Бог ќе не води дури и кога се сомневаме или стравуваме,
Чекор по чекор Бог ги гради во нас, колку што ние ќе му дозволиме карактеристиките на небесен граѓанин неопходни за секој што сака да ја помине вечноста во близина Божја. Воспротивно, ако ги предпочитаме нашите собствени верувања или оние на нашата култура, може да се најдеме себе си како отфрлени, како ја отфрламе неговата љубов на тој прекрасен ден на неговото доаѓање. Со други зборови, верата е повеќе од верување. Верата е желба за повеќе, за исцелување на нашата гревовна состојба или болест, нашето духовно слепило. Верата е желба и крик на срцето, да влеземе и да одиме во светлината Христова, колку и да се чувствуваме далеко од Божјата светлина, која е отфрлена со сомнежи, стравови, горделивост, самофокусирање, вообичаен грев, гласот на секуларната култура, што и да е, верата е таа желба за преобразување, за одговорност и раст во смирението, за вистински напредок во животот во Христа. Тоа е желбата Бог да не одведе напред во верата, во животот и во љубовта. Слепиот човек од денешното Евангелие ни покажува таква вера. Тој копне по Бога, копне по исцеление. Тој не беше замолчан на луѓето. Ги задуши другите спротивни гласови околу себе со желба Бог да го слушне неговиот плач. Исусе, сине Давидов, помилуј ме. Христос навистина го слушна неговиот глас и го исцелува од неговото слепило. Христос Бог ќе не излечи и нас од нашето духовно слепило. Некој ќе праша, па каде е моето духовно слепило? Каде се моите најголеми потреби за лекување? Христос, големиот лекар на нашите души и тела, е повеќе од подготвен да не слушне, да ни помогне, да не исцели, како што направи со овој слеп човек кој го добива својот вид во денешното Евангелие. Недостигот на вера кај луѓето не е Божја слабост, бидејќи Он сака сите да дојдат преку вера во нов живот во Него. Бог може тоа да го потврди и направи, но доколку ние му пристапиме, воспротивно ќе бидеме заробеници на нашата собствена гордост, нашиот рационализам или его, нашето подпирање на самите себе, нашиот недостаток на одговорност, на нашата неподготвеност да викаме кон Бога, да се понизиме себе си, да ја слушнеме неговата вистина. Запрашајте се, дали има нешто во вашиот живот што се плашите да му го предадете на Бога и да му се доверите? Отворете ги вашите срца, копнеете повеќе кон Бога, почувствувајте го неговиот живот во црквата. Ставете го Христа и неговата црква пред се и во центарот на вашиот живот, наместо да го ставате на невидливата страна, каде што он едноставно и често пати е задушен од нашиот научен, скептичен рационализам. Верата бара храброст и понизност, која пак ќе ни овозможи Божјо исцелување и сила. Викајте кон Бога со своето срце како овој слеп човек од Евангелието. Ако почувствувате дека се обидувате да избегнете да се усогласите со некој аспект од православната вера, не плашете се. Не се откажувајте, наместо тоа понижете се, признајте дека ги немате сите одговори, дека не можете сами да го направите тоа. Нашиот небесен Отец ќе ве фати за рака и ќе ве води понатаму и понатаму во неговото вечно царство. Амин.